Завршува ликовната колонија Кавадарци Михајлово од 2016. Наскоро сите дела ќе бидат изложени и понудени на продажна аукција, а средствата ќе бидат наменети за поплавените во Скопско. Вчера се одржа заедничка средба со кавадаречкиот градоначалник и над 70 уметници од повеќе земји од светот кои престојуваат во Кавадарци. Речиси без исклучок, тие го изразија своето задоволство од можноста да бидат заедно 7 дена, при тоа запознавајќи ги знаменитостите на Кавадарци, но и на Тиквешијата посетија неколку капацитети каде што беа добро примени. Тие беа воодушевени од гостопримливоста и домакините, посебно на Владимир Темков и персоналот и амбиентот на Унипалас 2. Организаторот успеа со помагателите на оваа колонија да овозможи секој уметник да се почувствува убаво. Со тој впечаток тие и ќе си заминат од Кавадарци. Во изјавата за медиумите, Панов ја нагласи спремноста на локалната самоуправа и Советот на општината секогаш да ги поддржуваат ваквите врвни европски манифестации, со тоа покажувајќи колку овде кај нас се грижиме за ликовната уметност и уметниците, но не само за нив, туку и за другите. Не само во Македонија, јас би рекол во Европа е единствена колонија од оваков карактер и оваков начин на организирање. Ова година меѓународната ликовна колонија Кавадарци Михајлово слави свој еден мал јубилеј 20 години и благодарение на градоначалникот и на Советот на општина Кавадарци решивме ова година да биде во пообемен број, затоа што да го одбележиме и овој јубилеј и да можеме да се одолжиме на сите оние наши пријатели кои што редовно не поддржуваат со своите самостојни изложби, со своите проекти и се дел од културата на Кавадарци. И еве тоа што го замисливме се остварува. Овој простор овде е преполн со слики. Ако ви кажам јас дека планиравме околу 120 дела да бидат создадени, неполни 4 дена колонијата веќе 160 слики се готови, недостаток на платна, сите се борат платно повеќе да се направат слики. Ентузијазмот и желбата кај авторите е огромна да остават што повеќе дела и што подобри дела. И јас ја користам оваа прилика да се заблагодарам на градоначалникот, на Советот на општина Кавадарци. Мислам дека перфектно течат сите организациони работи и петок, кога ќе биде издварен на колонијата, ќе го видиме резултатот на сето ова. Сакам уште малку само да кажам дека во склопот на сите програмски активности кои што ги организираме како ликовна колонија и како локална самоуправа и како топол културен бран заедно со општина Кавадарци и Министерство за култура, во склопот на колонијата организиравме досега 3 самостојни изложби на автори кои што се учесници на ликовната колонија. Ова вечер имаме воркшоп, значи една работилница за развојот на модерната уметност овде. И утре и друг ден е меѓународниот джез фестивал кој што исто така благодарение на локалната самоуправа ќе се организира во овие простори и прилика да ги поканеме сите граѓани на Кавадарци да дојдат и да уживаат на овој джез фестивал. Ја би сакала да кажам исто како градоначалникот и Темков да се заблагодарам за можноста да бидам на една оваква колонија која што е стварно од интернационален карактер, каде што има повеќе од 20 земји учесници. И јас како граѓанин на Шведска и граѓанин на Македонија ми е посебна чест да можам да споделам моето искуство, да исто така се научам нешто ново, а пред се таа дружба која што е стварно бесценета и нови контакти. Македонија потоа оди во светот со самото тоа што се дружиме, они кажуваат за своите убави искуства и така натака. Специјално сакам да спомнам дека многу ми е драго со овакви колонии учиме за Кавадарци. Јас сум родена во Скопје и многу малце знам за Кавадарци. Ова ми беше прилика да го научам градот, да ги научам луѓето, да научам природата. Мојата тема, например, инспирација за моите 4 дела кои ги направив беше Луда Мара. И не само што она остана тука, него таа, како што реков, патува во светот. Во Шведска имаше големо интересување за легендата, а исто така имаше еден купец од Ирска кој што беше многу заинтересиран да ја носи во Ирска. Но сепак тоа е собственост на самата колонија. Може не толку лесно ми е зборит македонски, ама не можем со зборови разделит колку има убави на тука на ова колонија, од сите прекрасни луѓе. Тие работи што луѓе делат и прекрасни луѓе кои живеат во овој град. Сакам благодарам Владимир Тевком за тоа што покани на оваа колонија и надевам што следна година ќе биде тоа, за тоа надевам.
My name is Fatima Jamali. I'm from Iran. Она е пресрекна, она е значи прв пат во Македонија, кажува, и пресрекна е да биде на една ваква колонија каде што има толку многу разни колеги од разни држави и стварно е срекна да биде во овој град. Be here and visit other artists from other countries. Thank you. Hello, I'm Evi Kirma. I'm an artist from Salonika. I've been here Два збора because, само да кажеме Vladimir- дека Еви исто така како колешката од Иран и јас како што кажав претходно е стварно пресрекна за оваа можност. Незе е втор пат сега во Македонија, беше во гостивар пред тоа. И пресрекна е, мислам, баш таа размена што рековме на искуства и знаење од разни земји. 24. I wish to be again next year and next year with here. Иначе она е топ. Ние се дружиме, ние сме најдобри другарки тука со Еви. Thank you, thank you. Име и презиме Ивана Јаковљевиќ, завршила сам Јас се викам Ивана Јаковљевиќ, завршив Академија на примената уметност во Белград. Досега учествував на многу ликовни колонии, каде запознав уметници кои постојано зборуваа за Македонија и не можам да го замислам тоа затоа што секогаш се враќаа со убави спомени после патувањето во Македонија. И ете среќа оваа година по Битола во Ландово дојдов кај Владко во Кавадарци. Јас сум пресреќна да ви кажам, благослов е да се сретнат толку уметници, сите да имаат слична поетика како јас. Јас сум благодарна на Владко за тоа. И јас овде во Кавадарци направив еден триптих и сега работам на друга слика. Да, ќе дојдам во Кавадарци секогаш кога ќе бидам поканета и кога ќе имам прилика. Ветувам сигурно. Дали Темков го положи испитот на организатор добар? 10+. После напорниот ден, добро е да се дојде и да се биде во друштво со уметници, поготово кога уметниците се еден спој на свет во мало, луѓе дојдени од целиот свет, од Европа, од Балканот најмногу, кои што се дружат и кои што многу добро се разбираат, независно од тоа што зборуваат на многу странски јазици. Ова не е прв пат да лично јас посакам да бидам во друштво на ликовните уметници, затоа што тука се расправа за се освен за политика, а кога секојдневието ви е политика, тогаш сакате понекогаш да избегате од тоа. Им се заблагодарив на сите уметници кои што убавините од Иран, од Шведска, од Бугарија, од Русија, од Полска или не знам уште од кои земји, затоа што ги има многу, успеаат да ја споделат и да ја донесат во Кавадарци и во наредните денови да нивните дела ги споделиме со кавадарчани и со Република Македонија. И како врв на се е фактот што голем дел од овие дела ќе бидат наменети за аукција на нашите сограѓани, а приходот кој што ќе го собереме од таа аукција ќе биде наменет за поплавите, односно за потребите на луѓето од Стајковци и од околината, односно од Скопско, кои што неодамна доживеа природна катастрофа. Се надевам дека кавадарчани потоа ќе бидат дарежливи да купат, да имат нешто и да знаат дека парите кои што ги дале се наменети за хумани цели. And thank you.